На градскиот стадион во Виница утре ќе се одржат традиционалните Тодорови трки. Утре, значи, со почеток во 11 часот се одржуваат традиционалните винички Тодорови трки. Има доста атрактивни спортски дисциплини кои што ги нема на други натпревари од ваков тип. Манифестацијата предвидува неколку дисциплини и голем број учесници. Очекувам масовна посетеност од граѓаните на општина Виница, па и од регионот. Има голем број на натпреварувачи во сите категории, почнувајќи од најмалите, од децата во градинките, па се до највозрасните пензионерите. За најдобрите, општина Виница подготви награди. За победниците во сите категории се обезбедени по три награди, значи прво, второ и трето место. Има трки, во зависност од возраста, зависи и должината на трката. Оваа манифестација се одржува веќе 100 години и е еден од најпрепознатливите манифестации, не само во Виница, туку и државата.